Црноуката, Калеш Ангја, родена македонка која го цени своето потекло, која никогаш не би се откажала од својата вера, потпрена врз својата чест и моминска храброст, Ангја е против потрчувањето. Голем греф е сторен на нашата Ангја. Калеш Ангја, родум од Старавина, и денеска се раскажува тазната приказна со среќен крај за неа. Према кажувањата била ува, теја биле близнак со брат некој, кој бил земен како данок во крв, однесен Цариград, веројатно, во Турција. И ги школовале, тој бил некој санитет, сабар, не знам, некој абава такво лице. И кога турците разбрале за ова уба девојка, ја зеле и ја однесле таму, па таму се препознале со брати, имале некој белек, не знам каков тој, не знаат тој и другите, и така се изнашле, па ја ослободиле. Низината куќа и ден денес стои во Старавина и сведочи за времето кога таа живееше. За објектот автентично да остане, но и да го победи забот на времето со прекограничен проект новаци, преку ИПА програмата на Европската Унија, се погрижи куќата да ја реставрира автентично каква што е под лупата на експертите од Битолскиот завод и музеј, по примерот на нашето градителство, каде се санира кровната конструкција, меѓукатниот простор и ѕидовите, камено градителство карактеристично за Мариово, кое има за цел да биде зачувано за идните генерации. Се довршуваат работите на екстериерот и сега ќе треба внатрешно, значи, да се посвети на интериерот, односно фазите на водовод и канализација и електрика и завршување, значи на довршување на фазите како што е со дограмата, деловите завршни кои што се на тој дел да се завршит комплетно целиот објект. Тоа е она што се залагаме за да се зачува и начинот на градба. Не само нашето кои што имаме културно историско наследство, но и самото начин на градба, пошто ако веќе тоа го изгубиме, после ќе не можеме да ги реконструираме, реставрираме, конзервираме објектите кои што ги имаме. Овој објект е типичен за селската рурална средина на Мариово. Има предсобје и други простории за посетители. Автентичниот изглед е предуслов при реконструкцијата. Се мора да биде како што било. Од претходно, сигурно, куќата била покриена со камени плочи, меѓутоа, кога се започна со работа, беше во оваа фаза, кај што гледате. Значи, извршена незина конструктивна санација, реконструкција на одредени делови кои што недостасуваат и на другите делови кои што беа тука, конзервација и реставрација. Зидовите кои што гледате се комплетно наново реконструирани. Ревитализацијата на куќата на Калеш Ангја е само еден од трите објекти кои треба да бидат готови до крајот на 2014-та.